Октомври за тебе започнува со една силна порака. Време е да ја пуштиш стрелата. Овој месец ќе почувствуваш дека нешто во тебе зрее подолго време и сега е подготвено да излезе на виделина. Како патник што долго талкал низ непознати патишта, конечно ќе ја здогледаш светлината на хоризонтот. Октомври не е само месец во календарот. За тебе тој е патување. Ќе има моменти на радост и возбуда, но и моменти на длабоки откритија. Љубовта ќе те предизвика да бидеш послободен. Кариерата ќе бара да бидеш похрабар. А здравјето ќе ти покаже дека твојата вистинска енергија се раѓа од рамнотежата. Запомни, ти си знак што никогаш не мирува. И овој октомври, универзумот ќе те турка напред. Кон места, луѓе и чувства што ќе ја променат твојата приказна. Добре дојдовте. Овој хороскоп е за забава и инспирација. Слушај со интуиција и земи од него само што ти резонира. Но секогаш, секогаш верувај си најмногу на себе си. И доколку видеото ви носи инспирација, притиснете лајк и претплатете се на каналот. Стрелците во љубовта. Во љубовта, октомври ќе биде како патување низ различни пејзажи. Ако си во врска, можеш да очекуваш и тивки ноќи, исполнети со интимни разговори, но и денови полни со возбуда и планови за иднината. Ќе почувствуваш дека партнерот сака да знае каде точно стоите. Не само во сегашноста, туку и во иднината. Дали сте подготвени за следниот чекор? Дали градите нешто трајно или едноставно се носите со моментите? Некои стрелци ќе се најдат пред големи прашања. Дали врската во која се сега навистина ги храни нивните соништа? Ако не, октомври ќе биде месец кој ќе мораат да бидат искрени и кон себе и кон партнерот. А за некои стрелци, октомври може да донесе вистински моменти на обновена страст. Романтични вечери, мали изненадувања, дури и патување за двајца. Нешто ќе ве врати на почетокот, потсетувајќи ве зошто сте заедно. А ако си слободен, слободна, овој месец е вистинска авантура. Твојата енергија ќе биде магнетска. Луѓето ќе се чувствуваат привлечени од твојата спонтаност, од твојот дух кој сака слобода и нови искуства. Можно е да запознаеш личност преку патување, работа, неочекуван настан или дури преку пријатели. И оваа личност нема да биде обична. Таа ќе го разбуди во тебе чувството дека љубовта е патување, а не дестинација. А совет во љубовта. Дозволи си да бидеш ранлив. Вистинската магија се раѓа кога не се обидуваш да глумиш сила, туку покажуваш срце. Пари и кариера за стрелците. Октомври ќе биде месец на тестови и можности. На работа ќе почувствуваш дека луѓето гледаат кон тебе за идеи, водство и храброст. Некои стрелци ќе бидат турнати во улога на лидер, дури ако не биле целосно подготвени. Но токму ова е моментот кога ќе покажеш дека можеш. Ќе има денови кога ќе се чувствуваш како да балансираш меѓу повеќе обврски. Но и во хаосот ќе ја најдеш својата визија. Околу средината на месецот ќе се отвори нова врата. Можеби работа што долго си ја посакувал, можност за проект или личност која ќе ти понуди соработка. Најважно е да останеш отворен и да не се плашиш да ризикуваш. Финансиски, октомври носи двојна порака. Од една страна, ќе имаш прилив на идеи и можности за заработка, а од друга страна, искушение за трошоци. Ќе те влечат патувања, нови искуства, уметност или нешто што го гледаш како инвестиција во среќа. Нема ништо лошо во тоа. Но важно е да направиш јасна разлика меѓу моменталното задоволство и долгорочната сигурност. Некои стрелци ќе започнат и нешто ново. Мала работа од страна, онлајн проект или бизнис кој ќе изгледа скромен, но има потенцијал да расте. А совет за кариерата и парите. Постави си прашање. Дали оваа одлука ќе ми донесе добивка и мир во иднина или е само момент на возбуда? Одговорот ќе ти ја покаже вистинската насока. Здравјето за стрелците. Здравјето во октомври ќе биде тесно поврзано со твојот животен ритам. Кога ќе живееш хаотично, телото ќе ти испраќа сигнали. Замор, главоболки, проблеми со варењето или немирен сон. Но кога ќе внесеш дисциплина, твојата енергија ќе блесне. Стрелците обично сакаат движење и авантура, па затоа октомври е совршен месец да воведеш активности што ќе те исполнуваат. Планинарење, велосипед, јога или барем секојдневни прошетки. Секој допир со природата ќе ти ја враќа рамнотежата. Овој месец, твојата исхрана ќе игра голема улога. Ако често посегнуваш по брза храна или прескокнуваш оброци, ќе почувствуваш пад на енергијата. Твоето тело ќе бара повеќе свежа храна, витамини и вода. Дури и едноставна промена, како редовно пиење вода или воведување повеќе овошје и зеленчук, ќе направи разлика. И совет за здравјето. Погрижи се да имаш свои ритуали на смирување. Читање книга, слушање музика, медитација или пишување дневник. Овие мали моменти ќе ти ја чуваат енергијата. И како заклучок за овој месец, драги стрелци, октомври е месец во кој ќе се чувствуваш како да стоиш на мост. Зад тебе се старите навики, пред тебе е новата иднина. Ќе мораш да избереш дали ќе останеш во комфорната зона или ќе ја пуштиш стрелата и ќе ја следиш таму каде што те води твоето срце. Љубовта ќе те научи да бидеш ранлив, работата ќе бара да бидеш храбар, а здравјето ќе ти покаже дека вистинската сила доаѓа од рамнотежа. Запомни, ти си знак на визија. Секогаш гледаш подалеку од сегашноста. Овој месец, твојата визија ќе почне да се претвара во реалност. Биди стрелец кој верува во својата слобода. Биди стрелец кој не се плаши да го слуша срцето. Биди стрелец кој ја пушта стрелата и ја погодува својата цел.